Љубителите на балетската уметност имаа можност да уживаат во гостувањето на МОП со балетот Александар Трети Македонски. По музика на македонскиот композитор Љубомир Брангелица се работи за дело со модерна визуализација, балет што ги следи современите балетски трендови. Дело во два чина, кој започнува со интересот на композиторот за животот на македонскиот војсководец. Гостувањето се должи благодарение на добрата соработка долги години на Центарот за култура Битола со македонската опера и балет. Многу ми е драго што во една година два пати гостуваме во Битола. Значи, првиот пат бевме со една помала камерна представа. Сега доаѓаме со Александар Трети Македонски, така да за нас е големо задоволство и чест да играме во Битола пред битолската публика, јер ние ја знаеме каква е битолската публика, знаеме дека знае да цени и да почитува култура. Она што се однесува до балетот, тоа е дека се работи за балет во два чина. Композиторот е Љубомир Бранджулица, кореографот е Роналд Савковиќ, гостин од Хрватска, кој што еве веќе втора овој како кореограф се појавува во две представи, тоа е Самсон и Давила и секако Александар Македонски. Може ли да им откриеме малку повеќе на нашите гледачи што е она следно што ќе го припремате во балетот, дел од репертоарот, доколку може да откриеме? Па секако ние овој поретековниот репертоар што го имаме во Скопје, веќе работиме на подготовки на детска представа која што исто е доста интересна за публиката како и во Скопје, така и во Битола. Се надевам дека ќе имаме можност и со таква представа да дојдеме кај вас. Исто се враќаат на репертоар некои представи што деле малце поодамна, да речеме Корсар, кој што беше пред 7 години, на репертоарот на МОП, така да се надевам дека соработката и понатака ќе продолжи со Центарот за култура. Балетската представа беше под диригентско водство на Бисера Чадлевска. Добро, за вас секако е поразлично да видите балет на вашата сцена, кај нас е сосема вообичаено. Ние свириме опери и балети редовно на репертоарот, така да нас ние таа работа веќе многу добро познаат. Што мислите, колку може би почесто треба да има вакви гостувања, особено низ нашата држава? Вие често одите и надвор од нашата држава и секако сте македонски амбасадор на културата на секаде во светот. Па треба да има секако, меѓутоа тука се поставува прашањето на условите во домовите на културите на државата, тоест дали може еден оркестар од ваков обем да се смести во на една сцена помала, да речеме, ни мора да се внимава со каква представа ќе се дојде и дали е можно да се изведе тоа технички прво. Така да нас не е проблем да дојдеме на гостување, проблемот е сосема нешто друго. Главните улоги ги игра првенецот Васил Чичиашвили од Грузија како Александар, првенката Александра Мјалкова како Роксана, Наташа Јосифовска како Олимпија и многу други. Кореографијата е на Роналд Савковиќ од Хрватска. Костимографијата на Александар Ношпал, во чии костими се употребени елементи од класичниот антички костим и македонскиот етнографски, но редизајнирани на еден современ начин. Премиерата на балетот беше на манифестацијата Денови на македонска музика.